Со реконструкцијата на кровот од западната страна на Центарот за култура Бели Мугри со површина од 320 метри квадратни, завршен е уште еден сегмент од реновирањето на овој атрактивен објект во центарот на градот. Со добиените 14,5 милиони денари од Министерството за култура за реализација на првата фаза, кои беа наменети за надворешна реконструкција на зградата, завршено е поставувањето на термофасадата со стиропор од источната, западната и северната страна. Отворите од источната и западната тераса ќе се обработуваат и ќе се бојадисуваат со боја соодветна на фасадата во наредниот период. Фасадата е обновена со нова браварија со алуминиумски профили за соодветни прозорци и врати и претстои нејзина завршна обработка. Според Маријанчо Јованов од Одделението за урбанизам во општина Кочани, завршен е влезниот портал, а се работи на поплочување на влезната платформа. Задржана е автентичноста на влезните столбови со црните мозаични плочки. Поголем дел од другите тераси се поплочени со подни плочки. Реконструкцијата на фасадата и покривот на објектот Бели Мугри отвори и дополнителни прашања за потребите и можностите на дел од просторот, посебно на терасата од источната страна, која со застаклување би се користела и како затворен простор. Во наредниот период треба да се изработи цоклето и да се стави нова настрешница од северната страна на зградата, според договорот и неговиот анекс, склучен со изведувачот на работите, Дрвопром од Мородвис. Рокот за завршување на работите е до крајот на април. Наредната седмица се очекува да пристигнат официјалните информации од Министерството за култура за висината на одобрените средства за следната фаза од реконструкцијата на Центарот за култура Бели Мугри во Кочани.